Добредојдовте во Снимка на зборови. Ова е креативна игра која им помага на учесниците подобро да се запознаат меѓусебно, истовремено поттикнувајќи чувство на самосвест и забава. Секој учесник добива мало парче леплива лента. На неа треба да напише карактеристика што го опишува или нешто што ужива да го прави. Тоа може да биде хоби, особина на личноста или нешто што го засмејува. Откако секој ќе ја напише својата карактеристика, ќе се претстави пред другите, кажувајќи го своето име и споделувајќи го зборот што го избрал за себе. Сега, кога сите ги знаат карактеристиките на едни со други, време е да почнат да ги користат во разговорот. Наместо да го користат името на личноста, учесниците треба да ја користат нејзината карактеристика. На пример, ако зборот на Петар е рибар, наместо „Сега Петар треба да го направи ова“, ќе се каже „Сега рибарот треба да го направи ова“. За да се додаде малку повеќе структура, олеснувачот може да предложи фокусирање на одреден тип на карактеристики. Може да побара од учесниците да изберат само емоции, хоби или работи што ги насмевнуваат. По играта, корисно е да се размисли за искуството. Еве неколку прашања за размислување. Што научивте за себе, избирајќи ја вашата карактеристична особина? Какво е чувството да ве нарекуваат со збор наместо со вашето име? Дали употребата на карактеристики го промени начинот на кој комунициравте со другите? Како фокусирањето на една карактеристика влијаеше на динамиката на групата? Снимка на зборови е фантастичен начин да се скрши мразот, да се запознаеме подобро и да се забавуваме. Сега, кога знаете како функционира, соберете ја вашата група и обидете се да ја играте.